Низ целиот период на 19-тиот век постои идеен спор за тоа во каков правец треба да оди реализацијата на источното прашање. Дали да се оди кон федеративна, значи сите балкански народи да станат дел на една голема држава, или да се оди национално секој народ на Балканот да си добие своја држава. И Светозар Марковиќ во овој период сфатил дека единствениот начин, доколку сакаме ние на Балканот да бидеме фактор и на геополитичка сцена и да дојде до, да кажеме, слобода на сите народи што живеат на Балканот, е преку формирање на една балканска федерација. И тој така ја замислувал, како федерација на федеративни единици со слободни селски заедници. Тој починува некаде на средината на седмата деценија на 19-тиот век и тука неговите идеи опстануваат. Мислам, тоа е генерално во целата историја на идеите, тоа е и доколку тие се сосечени, мислам, доколку луѓето што ги промовираат нив се сосечени, тие сепак остануваат и да не можеш лесно да ги совладаш.